Чакам оваа театарска сезона да почне, мене ми првата представа беше бесплатна. Втората представа која што ќе играме од нашиот репертуар, сакаме да ја донира, да биде од хуманитарен карактер и средствата соберени, сите пари да бидат донирани во клинички центар Штип, во детско оделение. Сакаме тоа, нели, да помине како една наша традиција, на квартално или на секои три месеци ние да играме на представа која што ќе биде, ето така, од театарот со љубов за граѓаните.